И животот е сексуално пренослив, е насловот на најновата книга на професор доктор Вело Марковски, специјалист инфектолог кој е вработен на факултетот за медицински науки на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Според професор доктор Марковски, сексуално преносливите заболувања се многу чести инфекции со огромни последици по здравјето на човекот од една страна, но и големите економски трошоци за лекување на овие болести и нивните импликации кои секако оставаат сериозни последици и врз психолошката состојба и емоционалниот и социјалниот живот на заболениот. По моја проценка, неколку илјади жени воопшто нема да родат и тоа е за мене еден геноцид. И меѓу другото е пораката да се објасни анатомијата, физиологијата на сексуалниот однос, меѓутоа и природата на сексуално преносливите болести. И пораката дека е сепак животот најважен. Значи, проблемот е комплексен. Ние прв пат, ова како предмет во факултетите го имаат развиените држави, веќе го имаат и како специализација. И нашата заложба ќе биде да уследните години да направиме специализација, затоа што бројките се околу 500 милиони годишно или повеќе од милион до милион и пол дневно има сексуално преносливи болести во светот. За прв пат овој предмет во Македонија е воведен на Универзитетот Гоце Делчев, на Факултетот за медицински науки и веќе студентите почнуваат, значи, студиозно да се занимаваат со оваа проблематика. За дел од овие, значи, во оваа книга се опфатени сите сексуално преносливи болести, дури и тропските, а во првиот дел на некаде околу 80 страни е опишана анатомијата и физиологијата на сексуалниот однос. Дел од болестите во Македонија добро ги пратиме, тука HIV инфекциите, точно ги знаеме и бројките, и умрените, и тие сме во зона со ниска ендемичност, со некаде околу 20 случаи на милион жители. Најчести во како сексуално преносливи се HPV инфекциите и херпес вирус тип 2. Херпес вирус тип 2 скоро возрастните веќе повеќе од 40% сите го имаат како серопозитивност. HPV исто така, понатаму трихомонаса со некаде околу 130 милиони годишно во светот, хламидија инфекциите околу 90 до 100 милиони во светот и секако најчест е хепатит Б, бидејќи скоро 2 милиарди во светот или една четвртина од населението има контакт со овој вирус, а околу 350 милиони во светот се со хроничен хепатит Б. Промоторот на книгата, деканот на Факултетот за медицински науки, професор доктор Рубин Гулабовски, истакна дека е фасциниран од тоа колкава енергија, внимание и колкаво искуство е вложено во книгата и како на еден едноставен, но систематски начин се опишани сите важни работи за областа. Требало огромно искуство, сите сознанија за оваа област да се соберат во една ваква книга од околу 200 страни, која Вело Марковски комплетно дури од технички аспект сам ја подготвил. Рецензенти на книгата се еминентните професор Глигор Димитров, професор Никола Пановски, професор Милка Здравковска. Професор Никола Пановски книгата ја оценува како извонредно стручна, но напишана на начин за да ја разбере секој. Интересна книга која може поширок круг на читатели да купи, да разбере, особено првите 70-80 страни, кај што зборува за анатомија, физиологија на гениталните органи, за сексуалниот живот, што е оргазам, интересни податоци, статистички и така натаму. Многу значајно што на едно место се дадени сите болести, инаку на медицинскиот факултет во Скопје, например, нема таков предмет, овде е убаво што таков предмет е воведен. Вело Марковски имаше учебник кој е директно наменет за струката, ова е малце поширок и самиот наслов го кажува тоа, храбар наслов во секој случај, животот е сексуално преносив и внатре има доста работи кои се така доста храбро за нашето балканско поднебје кажани кои не можам јас да ги кажам пред медиумите, овде се напишани.